Mile Dimov, човек од битолскиот фудбал. Пред 16 години ми кажа дека вие го подигнавте пекарот. Како тогаш изгледаше тоа? Чувството е прекрасно, како да кажам. Тоа не му е сопиши, треба да се доживеј. Но најпрво сакам да му ја честитам титулата освоениот куп на фудбалерите на стручниот штаб и на раководството ФК Пелистер. Донесо ја после 16 години на голема радост во Битола. И мислам дека тој континуитет Пелистер мора да го продолжи. Минимум со излегување во Европа секоја година, а најмалце со освојување на едно од двете титули. Јас не се сеќам тогаш, иако не сум многу млад, како изгледаше тогаш кога Пелистер го освои пекарот? Атмосферата, возбудата, навивачката атмосфера? Па тие 2-3 години Пелистер ги доживеа неголемите успеси. Првата година излеговме во Интертото купот. Стигнавме до трето коло до Селта, наредната година го освоивме купот и игравме со Сент Гален во Европа во тогашно пред 16 години. Пелистер имаше добар тим, добро организиран клуб беше во тоа време и мислам дека заслужено во тие две години ги направивме најголемите успеси, но потоа настанаа некои промени во надолна линија, да кажам. Или сплет на околности, па е некоја дипломатска реченица. Сплет на околности, што после известен период, е после 16 години враќаме пак титула. Со Шкендија во Струмица, не на свој терен, од разбирливи причини, навивачите ги немаше во првото полувреме, некаде некој криволак заминале или ги однесле. Стручно, како изгледаш овој надпревел? 120 минути без гол. Сите очекуваа дека Пелистер тоа ќе го направи, барем во регуларниот дел на надпревара. Спрема мене, Шкендија во моменту мислам дека располагам за нијанса е по-квалитетен тим од Пелистер. Пелистер, како што изигра, мислам дека одигра најдобро, тактички, и тоа ги вроди со плот, со пеналите, мислам дека малце и среќата, но сепак заслужено го освои купот. Исто и пред 16 години ние игравме на градски стадион во Скопје против Слога и во Магнат, победивме во регуларно со 2-1. И уште еднаш можам да кажам дека чувството и оно е прекрасно, како да ви кажам, и ќе видите дека по сабот или недела кога спрема последниот надпревар со Вардар, спрема управата на Пелистер некоја прослава и мислам дека градот ќе види презадоволен, ќе видиме насмеани лица и срикни со граѓани. Благодарам Димов за овој разговор. Да се надеваме дека нема, чекаме нови 16. Па се надевам дека време еднаш да оставиме на стабилни нозе фудбалскиот клуб Пелистер и цел спорт во градот и дочекуваме секоја година вакви успеси и уште поголеми. Благодарам уште еднаш. Благодарам јас.